Видимо, наши американские партнёры. Рускиот претседател Владимир Путин се закани дека ако Вашингтон се повлече од договорот за нуклеарни сили од среден дострел, тогаш неговата земја ќе почне да развива такви ракети. Мы против разрушения этого договора, но если это произойдёт, соответствующим образом будем реагировать. Заканата на Путин е одговор на ултиматумот од 60 дена даден од американскиот државен секретар Мајк Помпео во вторникот, по неколкумесечните предупредувања од Белата куќа во врска со Пактот за нуклеарните сили, потпишан во 1987 година. Russia's actions gravely undermine American national security and that of our allies and partners. It makes no sense for the United States to remain in a treaty that constrains our ability to respond to Russia's violations. Вашингтон тврди дека Русија поседува ракетен систем наречен ССЦ-8, способен да ја погоди Европа за многу кратко време, и оти тој наводно тајно бил развиен во средината на минатата деценија. Путин пак вели дека Вашингтон нема докази за тоа и оти станува збор за изговор на Соединетите држави за да излезат од пактот. Во таков случај, според шефот на Генералштабот на руските вооружени сили, Валериј Герасимов, Русија ќе преземе мерки. Вы, как военные профессионалы, думаю, понимаете, что не территория Соединённых Штатов, а страны, разместившие у себя американские комплексы с ракетами средней и меньшей дальности, окажутся объектами поражения. Во меѓувреме, НАТО е во незгодна позиција. Алијансата ги поддржа американските напори, но некои земји, како Германија и Белгија, се загрижени поради влегувањето во нова нуклеарна трка. Тие сакаат да ѝ дадат на дипломатијата финален притисок пред какво било повлекување. Всушност, некои земји произведуваат проектили што се забранети со договорот за нуклеарните сили на среден дострел. Москва и Вашингтон невообичаено со овој договор се ограничуваат да го прават тоа.